На првомајскиот протест да се придружат сите работници кои сметаат дека заслужуваат подобри услови и поголеми плати и заеднички да го кренат својот глас, порача потпретседателот на ССМ Иван Пешевски. Од Сојузот на синдикати обвинија дека од страна на работодавачите не се почитуваат законите и колективните договори и бараат да се зголеми минималната плата на приватниот сектор која ќе биде достоинствена за работникот. Сите работници и останати засегнати страни кои сметаат дека заслужуваат подобри услови за работа и повисоки плати, да се приклучат на ССМ на првомајскиот протест кој ќе започне токму од тука, од овој работнички дом, во 11 часот. Повисоки плати не се 500 евра плата, туку 500 евра минимална плата, која ќе се множи со коефициент на сложеност и со тоа ќе пораснат и останатите плати. Во овие трудоинтензивни дејности од приватниот сектор не треба да има плати помали од 50 и 60 илјади денари. Ова наше барање се однесува на сите работодавачи од приватниот сектор. Пешевски се пожали и дека во време кога надлежните сѐ уште ги пребројуваат членовите на синдикатите за да се утврди репрезентативноста, некои нивни членови биле изложени на притисоци да го напуштат Сојузот на синдикати. Додека се разгледува барањето на ССМ за бројот на членови и репрезентативност на ниво на држава, пријавени се повеќе напади кон членовите на гранките во ССМ и притисоци за отчленување и фаворизирање на друг синдикат кој, на жалост, не бара зголемување на плати, оттука се сомневаме дека можеби и затоа е омилен синдикат на владата. Пешевски кажа дека во 2024 година бесплатна правна помош обезбедена од страна на ССМ добиле над 12.000 лица. Според него, приватниот сектор е двигателот на економската состојба во државата, а за да се зголеми кадарот на квалификувани работници се потребни подобри услови од страна на работодавачите.